25 јавувања, од кои 25 се деца, 182 се возрастни, а 17 се непознати, кои контактирале преку електронска адреса или Facebook. Во извештајот на Мегјаши се наведува дека е забележан зголемен процент на контактирање на СУС телефонот од страна на децата. Од почетокот на годината на отворената СОС линија во детската амбасада Мегјаши се регистрирани 225 јавувања, од кои 25 се деца, 182 се возрастни лица, 17 се непознати, кои контактирале преку електронската адреса или Facebook. Во полугодишниот извештај на Мегјаши се наведува дека е забележан зголемен процент на контактирање на СОС телефонот од страна на децата, но наведуваат дека сепак е неопходно и натаму интензивно да се работи на охрабрување на децата и младите, а за да се јават, за да се информираат или за да пријават прекршување на нивните права. Висока бројката на дојавувачи кои пријавуваат злоупотреба на детскиот труд, најлоши форми на злоупотреба на детскиот труд, меѓу кои питачењето. И како времето минува, така дојавите за деца чиј труд се злоупотребува се интензивира, а уште пострашно е што годините на злоупотребените деца е на возраст од 0 до 5 години. Значи, за ваков тип на злоупотреба на детски труд се имат досега јавено 16 дојавувачи да пријават злоупотреба на детски труд и најлоши форми на злоупотреба на детски труд. Ние досега неколку пати сме алармирале дека секојдневно на крстосниците низ градовите во Скопје и Република Македонија има 2000 деца чиј труд се злоупотребува. Има 1500 деца неевидентирани во извод од матична книга на родените и овие деца се најчесто жртви на најлоши. Уште пострашно по родоскрвернавењето. Така, да. Значи, како што знаете, секое дете има право на безгрижно детство. Значи, со самиот тој чин неговото детство застанува тука. Значи, детето созрева прирано, на некој начин созрева, а последиците од ова навистина највисоко кршење на неговите права и од оваа траума се доживотни. Значи, тоа не ги доживува само во детството, во адолесцентниот период, во процесот кога се развива и почнува да обшти со спротивниот пол, значи туку последиците се доживотни. Токму во тој правец може да се размислиме од каде нашата потреба како детска амбасада да бараме зголемување